Општина Делчево и годинава ја организираше традиционалната великденска изложба на јајца. Учество зедоа воспитно-образовните установи од Делчево, а великденската изложба на јајца имаше продажен карактер. Значи, Општина Делчево традиционално веќе неколку години поред, по повод великденските празници, во соработка со двете основни училишта и со детската градинка Весели Цветови, организира традиционална великденска изложба, од која средствата од продажбата на великденските јајца ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Општина Делчево на сите граѓани од општината им ги честита предстојните великденски празници и им посакува се на љубов. Општинското основно училиште Ванчо Прки од Делчево учествува на годинашната традиционална изложба на великденски јајца со околу 2000 изработки на учениците и еве целта е од приберените средства кои имаат продажен карактер, значи од приберените средства ќе бидат помогнати за хуманитарни цели. Нашето училиште се вклучи исто така во настанот кој што свика јајцеа да 2017. Сите ученици од нашето училиште изработуваа велиденски јајца, ги декорираа по своја желба заедно со нивните наставници и заедно со наставничките по ликовно образование. Денес сме овде на овој штанд со нивните креации да го збогатиме овој настан и секако со униформите кои што специјално се наменети за овој ден. Свој придонес во одбележувањето на настанот дадоа и дечињето од Општинската јавна установа Детска градинка Весели Цветови. Значи, ние како и секоја година, еве се вклучуваме и оваа година со нашите креации во одбележувањето на оваа изложба. Парите што ќе ги собереме, ќе ги употребиме за хуманитарни цели. За дечињата, Великден е еден од најголемите христијански празници. Што се ближи? Христијанскиот Великден. Што се прави за Великден? Се поедисуваат јајца. Јајцата треба да бидат црвено, сино или шарна боја. За Великден се вели Христос воскресни, на вистина воскресни. Инаку по Великден училиштата продолжуваат со организирање на Великденската трпеза која традиционално се одржува првата недела по завршувањето на Великден.